Политички реваншизам, ова бил мотивот за начинот на кој што беше уапсен Љубе Бошковски, тврди обвинителството во завршните зборови за случајот тортура. Имало мачење при апсењето на Љубе Бошковски на 6 јуни 2011 година, еден ден по тогашните парламентарни избори. Бошковски не давал отпор, а било употребена полициска сила. Бил легнат на земја, го снимале телевизиски камери и сето тоа предизвикало психичко страдање, тврди обвинителството. Кај оштетениот Љубе Бошковски било предизвикано душевно страдање како битен елемент од кривичното дело кој им се ставя на товар. Видеоснимката на МВР од апсењето на Бошковски за обвинителот Лапе е потврда за делата за кои се товарат обвинетите. Адвокатите на одбраната велат дека апсењето на Бошковски е чисто изведена полициска акција. Тој недвосмислено покажа и докажа дека ниедна од тезите кои што се наведени како дејствие на извршување во обвинителниот акт не кореспондира со она што е изведено како доказ во оваа кривична постапка. Да го убеди судот дека на снимките имало нешто кое што навистина го нема. Снимките се тука, јавноста и ден денеска може истите да ги провери и од истите може да се види дека е спроведена најпрофесионално извршена акција на апсење на лица. И во овој случај, прво обвинет е екс-директорот на УБК Сашо Мијалков. Тој се товари за кривичното дело мачење и друго сурово нечовечко или понижувачко постапување и казнување. За истото кривично дело се осомничени и шест поранешни припадници на единицата Алфа.